Во библиотеката Искра се одржа 17-тиот општински натпревар млади библиотекари, на кој учествуваа 14 натпреварувачи од петте основни училишта од општина Кочани. Иницијативата за организирање на натпреварот беше покрената во 2000-та година од страна на Библиотекарското здружение на Македонија. Целта на натпреварот е популаризација на библиотечната дејност и приближување на младите до библиотеката, како и создавање навика за читање. Децата имаа можност да се запознаат со разновидна интересна содржина, почнувајќи од појавата и развојот на писмото, појавата на првата книга отпечатена на македонски јазик, отварањето на првите световни училишта во Македонија. Победник на овогодинешниот натпревар е Марија Донева од Кирил и Методи од осмо три оделение. Победничката освои максимален број на поени, тоа се 100 поени. Второто место го освои Сандра Наумова од Основното училиште Никола Карев, а третото место го освои Ана Ефтимова исто така од Кирил и Методи во Кочани, девето оделение. Инаку, Кочанската библиотека Искра е вклучена во библиотекарскиот информативен систем на Македонија и го применува електронскиот начин на обработка на книгите. На најуспешните поединци и ментори им беа врачени дипломи и награди во книги, што ги обезбеди библиотеката Искра. Најуспешниот натпреварувач, победник на општинскиот натпревар, ќе ја претставува општина Кочани и библиотеката Искра на републичкиот натпревар на млади библиотекари, што ќе се одржи на 28 октомври оваа година во Велес.